Just clap for me, mommy. Just blaze. Okay, get free. Okay. Everybody, set together, together. She said she flow la la. Good time. She my baby mama. Wow. Браво за Мишел и Јања. А јас ќе речам големо добро утро најнапред за сите оние гледачи кои што во овој момент ќе бидат заедно со нас и новото издание на Голем одмор. А уште поголемо добро утро и здраво за нашите денешни супер гости кои што ни доаѓаат од дури две побратимени училишта, Основно училиште Гоце Делчев Скопје и Основно училиште ТФУ Скопје. И добре ни дојдовте. Значи денеска нема да се надпреваруваме, драга моја Тина. Денеска сме збратимени. А Мишел и Јања само кратко ќе ни кажат овие пехари, дипломи што ни ги донесовте, од кој надпревар се вративте и што освоивте? Па ние сме освојувале цело време прво место и пехариве се од Сараево и од Јагодина. Инаку да кажеме кај танцувате? Чуваме во Брејка Лег. Браво, уште еден аплус, најдобри бевте. А се разбира, за да бидете дел од ова богато издание на Голем одмор, ве подсетуваме дека телефонските броеви ќе бидат активни. Само уште да видиме кој е телефонскиот број, 5514, верувам, 445. И подсетување дека се уште нема на Фејсбук, таму има многу фотографии, многу лајкови, многу коментари, приклучете се на контакт училишна програма Голем одмор. Тоа е се што ви треба, а се разбира, ние се враќаме веднаш по што викаме, реклами? Ајде да ве чуем. Реклами! Како ли ги успееме? Чипи, тука си! Друштво, не грижете се! Сега ќе ја добиете силата на Чипикао. Круасан исполнет со највкусен какао крем. Играја играта со погодување сега со Angry Bird жетони. Откри ги Angry Bird жетоните со супер големина и собирај ги металните кои се одлични. Играта е наша! Чипикао, енергија за забава! Секое време си има своја игра. Ова е време кога детската фантазија умееше да создаде уметност преку фантазија. Еве, ова ќе го сликаш. Роден е за сликање. А возрастните уживаа во љубовен занес. Сега ќе треба добро да скокне за да ја фатиш. Време кое сурово го прекина војната. Не сакаа да летат, не знам што име денеска. И означи крај на едно детство и една младост. Време на летала. За надежта што ја гледам во очите на мајка ми. И јас сум Бојан. Сакам да пораснам голем, силен и храбар. Затоа ми е потребна шанса. Донирајте со јавување на телефонските броеви 070 075 077 14 33 33. Повикот ќе ве чини 118 денари со вклучен ДДВ. Да помогнеме заедно на детската клиника во Скопје. Вклучете се во кампањата. Она што никогаш не се менува, тоа е моментот кога ги представуваме капитените. Се разбира, овој пат представник на Основното училиште Гоце Делчев е прекрасната Александра. Можеме да ја поздравиме. А кај Спасија? Кај мене имам две, Ида и Елена, драги мои. Тарададам, а ние ги поздравуваме? Така е. Јас мислам дека е време малку да ни дадете предност, сепак јас и Александра сме сами, но Александра ќе ни образложи нешто повеќе за личната карта на Основното училиште Гоце Делчев од Скопје. Основното училиште Гоце Делчев се наоѓа во централното градско подрачје на општина Центар. Училишната зграда е изградена во далечната 1963 година.
Воспитно-образовниот процес во училиштето континуирано се одвива повеќе од 50 години, а наставата се одвива на македонски јазик. Низ училишните клупи на нашето училиште поминале многу генерации на надарени ученици кои желни за наобразба и водени од мислите и идеите на големиот револуционер и идеолог Гоце Делчев постигнувале врвни резултати на сите полиња. Денес во училиштето учат 463 ученици распоредени во 20 паралелки. Училиштето располага со 17 училници, училишна библиотека и современа лабораторија по техничко образование. По повеќе од 4 децении, со донација од Општина Центар, минатата учебна година нашето училиште доби нова современа спортска сала. Во нашето училиште слободните ученички активности ги реализираме во повеќе секции. Учениците активно се вклучуваат во работа на сите секции и земаат учество на значајни надпреварувања, каде секоја година освојуваат многу награди и признанија. Најголема заслуга за изведување на квалитетно воспитно-образовна дејност во нашето училиште секако имаат наставниците, кои со својата посветеност и креативност не насочуваат кон остварување на нашите цели. Одлично, Александра, браво. И да сега ќе не запознае со основното училиште Тефејус. Верувам дека е интересно и забавно да се учи кај вас. Да, повели. Основно училиште Тефејус е формирано во 1884 година, се наоѓа во центарот на градот Скопје, општина Чаир. Тефејус како централно основно училиште каде што се изведува настава на турски јазик има голема важност за опстојување на турската популација во ово општество. Оваа година нашето училиште ја прослави 130-та годишнина. Рацете кои вложуваат труд во Тефејус секогаш носеле светло низ темните патишта, сите тешки бариери ги прескокнале со желбата на пренесување на знаењето и обучувањето кое живеела во нивните срца. Па на тој начин ги разгореа желбите на луѓето за образување на својот мајчин јазик. Тефејус со голема брзина се движи кон целта да стане поквалитетно, побезбедно и поинтелектуално училиште. Нашето училиште се стекна со голем број пријатели како дел од проектот на Братско училиште. Проектот за Братско училиште го подпишуваме со голем број училишта од Република Македонија и Република Турција. И не останувајќи само со подпис, нашите братски училишта се причина за нашата модернизација. Земајќи сила од трудот, посветеноста, трпението и толеранцијата, наставничката работа несомнено е една од најсветите професии. Посебно голема е улогата на нашите наставници со духовниот и мисловниот развој на нашите нови генерации. Нашето постоење како аманет им припага на наставниците. Браво! И Елена, ти ќе не кажеш нешто повеќе за? За нашето училиште и за проектите. Добро, но тоа на микрофон вака сумце. Ајде, повели. Во рамките на проектот меѓуетничка интеграција во македонскиот образован систем, нашето училиште Гоце Делчев е партнер со училиштето Тефејус. Двете училишта имавме многу заеднички активности и проекти минатата година. Заедничка посета и работилница во музеот Мајка Тереза, каде учениците заеднички изработуваат честитки за нова година. Заеднички проект по биологија растенијата меѓу нас, каде учениците заеднички изработија презентација за растенијата кои ги има во непосредната околина. Заедничко прославување на празниците Велиден и Денот на детето, каде учениците се запознаа со обичаите при празничувањето на овие два празника. При одбележувањето на патрониот празник за нашето училиште Гоце Делчев на 4 февруари учениците од училиштето Тефејус беа гости во нашето училиште и нашата приредба ја збогатија со нивната музичка точка. Дружењето и активностите ќе продолжат и оваа година. Браво, заслужува аплауз. Заслужуваат аплауз и нашите големи уметници, драги мои, Мартина, Јана, Мила, Бојана, Берка и Ирам, кои што во текот на емисијата ќе сликаат и твората малку подосна, ќе видиме што. Аплауз и за нашата креативна работилница биолошка овој пат. Како што можете да видите, вредни се овие ученици. А ние, драги мои, вредни сме и направивме интересен прилог, односно ајде да ве подсетиме сите за детските права. Верувам дека постојат родители кои што ги подзаборавиле, па ајде да се подсетиме на детските права.
се разбира, стандардна рубрика во голем одмор. Уште едно нешто што не се менува, а тоа е присуството на сезнајковци. Овој пат имаме интересен квиз, а во него, барем за мене и моите точни одговори, ќе се погрижат Шенол, Ернур и Софија. Да ги поздравиме, ве молам. А кај мене Ирем, Александар и Бера. И црвени слаби сте ми со аплауз. Е така. И нема да должиме премногу, Шенол е подготвен, така? Да. Да, одиме со првото прашање за него. Темата е сообраќајни правила, а првото прашање гласи вака. Сообраќајниот знак прикажан на сликата на овој дел од патот означува Шенол под А подрачје на смирен сообраќај или пак под Б близина на училиште. Точен одговор под А. Под А, така е, подрачје на смирен сообраќај. Браво, Шен. Одлично, идем да видиме како ќе се снајдеш ти. Прашањето за тебе го гледаме сега веднаш. Еве го. Кога со возилото се приближувате кон крстосница со намера да извршите свртување надесно, под А должни сте да ги пропуштите пешаците или може да поминете пред пешаците. Под А. Значи должни сте да ги пропуштите пешаците. Аплауз. А јас и Ернур сме должни да дадеме точен одговор на следното прашање. Еве една фотографија, а прашањето е: децата Ернур прикажани на сликата под А не смеат да играат на коловозот бидејќи го попречуваат нормалното одвивање на сообраќајот, и под Б може да играат на коловозот бидејќи нема многу возила. Под А. Така е, не смеат да играат на коловозот бидејќи го попречуваат нормалното одвивање на сообраќајот. Браво. Така е, ајде Александар, ти како единствено момче овдека кај нас во црвениот тим во овој квиз да дадеш точен одговор, може? Да. Прашање. Гласи вака: светлосните сигнали за уредот на уредот за давање на светлосни сообраќајни знаци прикажани на сликата означуваат дозволено минување на возилото во сите правци на движење или дозволено минување на возилото во насока налево и десно. Од Б. Така е! Софија е последна за одговарање прашања, да видиме дали ќе биде тешко или можеби лесно прашање. А имаме и фотографија, ќе потпомогне, верувам. Вели вака: велосипед е возило што има најмалку 2 тркала и што се движи исклучиво со силата на под А моторот или пак под Б возачот. Софија? Под Б возачот. Така е, возачот е тој кој што управува со велосипед. Ајде, Вера, да го одговориме и последното прашање. Имаме и фотографија Розев мопед, драги моје, возило на моторен погон со 2 или 3 тркала, чија брзина на рамен пат е ограничена на најмногу 45 км на час или пак 60 км на час. Под А. 45! Даваме аплауз! А кога се е веќе во духот на сообраќајот, имавме едно чудо точни одговори. Време барем оние кои што можеби преку овој квиз одлучија дека не ги знаат сите правила, им подготвивме сообраќајен буквар, па да повториме се од А до Ш. Сообраќаен буквар. Како да преминам пат каде што нема сообраќаен знак? Погледни, твоите другарчиња не се движат правилно по овој пат. Токму затоа возачите постојано ги опоменуваат со сирените на возилата. Гледаш колку може да биде опасно доколку не знаеш како да се движиш по ваков пат. Затоа да научиме. Секогаш движи се на левата страна до самиот рап на патот. Така ќе можеш најдобро да ги видиш возилата што ти доаѓаат во пресред, а и тие ќе те забележат тебе. А за да го поминат патот од едната на другата страна, другарчињата мораа да застанат. Зошто? Се разбира, тука нема мене семафорот, ниту пак има обележан пешачки премин. А сообраќајната лекција за поминување на пат каде што нема семафори и обележана патека за пешаци е уште едно правило што ќе мора да го научиш. Тоа гласи вака: мора да погледнеш најпрво на твојата лева страна, па потоа на десната страна и да се осигураш дека нема возила што доаѓаат и од едната и од другата страна на патот. Само во тој случај можеш безбедно да поминеш на другата страна на патот.
сообраќаен буквар. Време е, драги мои, за музички двобој. Јас сум во друштво на Тијана и Зулеха. Колку време свириме на флейта, да кажеме? Јас свирам 6 години. Преходната година завршив и... Така, само сврти се, отвори се кон камерата да те видат. Во класата на кој професор свириш во нижото музичко училиште? Николина Тодоровска. И имаш освоено награди, признанија, дипломи, надпревари? Па не. Не се уште, но стегаме палци да освоиш. Зулеха? Втора година сум. Втора година, ќе продолжиш да свириш? Да. Одлично, сега со што ќе се представите? Со валс од Моцарт. Валс Моцарт. Исто. Ајде, еден аплауз, повелете. Одлично, време е да слушнеме и две виолини, односно Тајла и Ангела. Ќе кажеме колку време свириме на виолина? 3 години. Секој ден постојано свириш дома, вежбаш? Да. Си била на надпревари до сега? Да. Имаш освоено награди? Да. И ќе продолжиш да свириш? Да. Добро, Ангела ти? Јас свирам до сега 6 години. Така. И имам освоено неколку награди за надпревари. Остануваме само да свириме на виолина или можеби на некој друг инструмент? Не, па веќе завршив со нижо и така. Не знам дали ќе продолжам. Не знаеш дали ќе продолжиш, но продолжуваш овде кај нас во студиото, со што ќе се представите? Наполитанска. Наполитанска. Ајде, еден аплауз. На ова светско патување доживејте ја најстудената зима на -70 степени. Ја бараме локацијата на најстариот вулкан. Само на ангелските водопади капките патуваат 1000 метри. Подгответе се, време е да ги доживеете неоткриените предели на нашата планета. Најскапиот документарец снимен досега.
Многу култури и навики, само една локација. Планетата Земја. Лигата на шампионите е приоритет. Во европската елита е непобедлив, но Вардар има обврска да ја брани титулата во регионалната конкуренција. Една од ретките екипи која што има позитивен биланс од црвено-црните е Татран. Словаците во Скопје имаат 2 победи поред и вкупно се поуспешни со 3 триумфи, 2 пораза и 1 нерешено. Заморот од мечевите со најдобрите, вардарци ќе мора да го потиснат во втор план. Во новиот ракометен храм во Јане Сандерски, навивачите очекуваат да падне и Татран. Вардар Татран, СХ Лига, директно на македонската телевизија, на прва, денеска во 20 часот и 15 минути. На залезот на 19-тиот век, Турската империја е веќе 500 години поробувач и тиран на македонскиот народ. Група македонски интелектуалци подготвуваат револуција под мотото «Слобода или смрт». 10 години тие го обучуваат народот да ракува со оружје, да размислува за автономна Македонија, за независна и подобра иднина. Тие растат ширејќи се низ сите вилаети и подигајќи го моралот кај поробениот и истоштен народ. Создаваат тајни канали за оружје, шифрирана азбука, стратегии за вооружен отпор, за поголем успех на Илинденското востание. Најпознатите војводи од Македонија. Ето, јас сум во најкреативниот дел. На самиот почеток, веќе кога сме тука, ќе подсетам кој се е во оваа биолошка креативна работилница, заедно со најталентираните биолози и од Основно училиште Гоце Делчев и од Основно училиште Тефеус. Ке ви образложиме нешто повеќе за животинските клетки, а се разбира од Основно училиште Гоце Делчев ги имаме Ања, Елена, Искра и Софија, еден аплауз за нив. А од Основно училиште Тефеус ги имаме Берка и Доганџан, брзо и за нив еден најголем аплауз. На самиот почеток ве потсетувам 514-5445 е вистинскиот број на кој што можете да се јавите, да бидете дел од ова исклучително богато и интересно издание на Голем одмор. Јас ки дадам шанса сега на Ања да ни објасни заедно што работеа со Берка и Доганџан на тема животинска клетка. Ние сме од училиштето Гоце Делчев и заедно со училиштето Тефеус наблюдуваме животинска клетка. Со наставничката по биологија со пластелин направивме макета на животинска клетка. Така, ние имаме една, во меѓувреме ќе покажеме джиновска макета на клетка и тоа не е случајно, за да можете и вие, драги наши, заедно со нас да повторите што се содржи оваа животинска клетка. Ања, што ќе додадеме или веднаш ќе преминеме на Елена, која што може да ни објасни што е изградена една животинска клетка? Веднаш. Сега мојата соученичка Елена ќе ви објасни за органелите. Значи, ова е нашата макета за животинска клетка. Во секоја клетка има цитоплазма. Можеме да покажуваме. Да, ова не е пица, ова е клетка. Сината е цитоплазма, тоа ги содржи сите органели. Околу цитоплазмата има клеточен зид што ја штити клетката. Во средината има јадро што ја контролира клетката. Да го покажеме, можете. Ево јадрото. Така. Околу јадрото има ендоплазматичен ретикулум што ги спроведува материите од клетките. Одлично. Од страните има вакуоли што ги складираат потребните материи. Овие зелените се рибозоми и тие ги претвараат неорганските материи во органски. Ти си фантастичен биолог, аплауз, браво. Сега ја малку, додека ги очекуваме гледачите на 514-445, имаме едно прашање, дали е интересно да се работи вака побратимено биологија? Да, сега да видиме кој интересно ќе ни се обрати на телефонскиот број. Здраво! Ајде сите заедно, здраво! Здраво! Се исклучивме. Ајде, уште еднаш ќе дадеме шанса, а еве се разбира, не е лесно да си во друштво на 4 млади талентирани дами. Дали собиравте ве да ми кажете растенија, одевте ли во настава по природа? Да. Да? И беше интересно? Да. Да, ајде да видиме дали ќе ни биде поинтересно ако имаме сега еден гледач, да видиме тој како ќе оцени
денешната работа на побратимените училишта. Подсетуваме, овој пат ја и Спасија не сме во надпревар, туку и ние одлучивме денес да бидеме побратимени. Здраво, ќе речеме уште еднаш или? Ајде заедно, ако имаме среќа, имаме, ако не, ќе видиме. И се уште ништо. Добро, ако имаме среќа нешто подоцна, што се однесува до тоа, ние не застануваме. Сега е време да ве расположиме и распееме, а за тоа имаме една супер звезда, малиот талентиран Беркан Мамут со песната Супер камионче. Живеј здраво со спортскиот центар Борис Трајковски. Во новата сезона, нови пакети и нови намалени цени. Подобрете ја вашата линија, кондиција и флексибилност со месечните пакети за аеробик и пилатес. Со 5 тренинзи аеробик и пилатес, плюс 3 сесии рекреативно пливање секоја недела и 2 третмана во сауна за месечна цена од 2500 денари. Или 5 тренинзи неделно аеробик и пилатес и 2 третмана во сауна за месечна цена од 2000 денари. Зацврстете го вашето тело во современо опремен фитнес центар. Спортскиот центар Борис Трајковски ви нуди 3 неделни сесии фитнес без ограничување на време траењето. Користење на базен 3 пати во неделата, плюс 2 третмана во сауна за месечна цена од 2500 денари. Или секојдневен фитнес тренинг во било кое време меѓу 7 и 23 часот и 2 третмана во сауна секоја недела за месечна цена од 2000 денари. Оние кои ги предпочитаат водените спортови, од сега ќе можат да изнајмат патека за рекреативно и професионално пливање по цена од 600 денари наместо досегашните 850 или агол во базенот за нуркачи и клубови за синхронизирано пливање по цена од само 600 денари. За љубителите на боречките вештини, од сега спортскиот центар Борис Трајковски дозволува користење на сала адаптирана за сите боречки спортови по цена од само 500 денари на час.
спортувајте во спортскиот центар Борис Трајковски. Затоа што спортот е здравје. Така се вративме назад во студио, во друштво сум на Оливера. Драги мои, неодамна беше во Америка и прославен Ноќ на вештерките или Халоуин. Во таа чест вие направивте една интересна драматизација, се разбира и шеги на камера Оливера, да ни кажеш зашто се работи во вашата драматизација? Денеска ќе со другарите од основното училиште Тефеус ќе кажуваме шеги за Халоуин. Халоуин, подготвени сте? Вие, другарчиња во студио што ми додорите, дали сте подготвени? Да! Ајде, повелете, аплауз! Oh my god, trick or treat is over! Yes, it was great! What are we going to do now? I don't know. Do you know any Halloween jokes? No, I don't. But maybe they know. Look! They're laughing. Yes, they must be telling Halloween riddles. Let's join them. What happens when two vampires meet? Anybody know? No. No, what? Love at first bite. Where do vampires keep their money? I don't know. Tell us. The blood bank. What do vampires eat for breakfast? I don't know. Tell us. Blueberries. What is a vampire's favorite holiday? I don't know. New Year? A Thanksgiving. What is a mummy's favorite type of music? What? I don't know. Tell us. Rap. What do witches put on their bread? What? Scream cheese. What's our monster's favorite dessert? What? Tell us. Ice cream. What do you call a witch that lives by the beach? How? What? A sandwich. Are we done? I think we are. Let's go. Let's go. Sabah erken çıktık, Düştük yollara, zil çalacak şimdi, doğru okula, sağa baktık sola baktık oyun oynadık, okul yolunda neşeyle zıp zıp zıpladık, sağa baktık sola baktık oyun oynadık, okul yolunda neşeyle zıp zıp zıpladık, hoplayaraktan zıplayaraktan gidelim okula, mutlu olsun tüm çocuklar okul yolunda, oyun oynayıp gönlünce şarkılar söyle, la la lay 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 okul yolunda, hadi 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 çabuk, koş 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 okula, Koş hadi okula. hadi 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 çabuk çabuk, koş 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 okula. Çalışan kazanır, bunu bilmeliyiz. Dersi dinleyerek öğrenmeliyiz. Sağa baktım, sola baktım, tahtaya kalktım. Hadi. Öğretmeni dinleyince dersi anladım. Sağa baktım, sola baktım, tahtaya
Öğretmeni dinleyince dersi anladım. Hoplayaraktan zıplayaraktan gidelim okula. Mutlu olsun tüm çocuklar okul yolunda. Oyun oynayıp gönlünce şarkılar söyle. La la lay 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 la la lay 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 okul yolunda. Hadi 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 çabuk. Koş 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 okula. Hadi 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 çabuk çabuk. Koş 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 okula. Annem diyor okula kahvaltısız gidilmez. Hava soğuk yolda montsuz yürünmez. Okul, kantin, arkadaşlar, güzel şeyler okulda başlar. Servise bindim, servisten indim, bindim indim. Okula geldim, okul, dersler, arkadaşlar. Mutluluk okulda başlar. Koş koş hadi okula. Sabah bahçede müdürü gördüm, bana gülümsüyordu, ben de ona güldüm. Ne güzel hayat, ne güzel yaşamak. Uçurtma gibi göklerde uçmak. Biraz hafif olsaydı çantam sırtımda, ne rahat taşırdım onu okul yolunda. Hoplayaraktan zıplayaraktan gidelim okula. Mutlu olsun tüm çocuklar okul yolunda. Oyun oynayıp gönlünce şarkılar söyle. La la lay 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 la la lay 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 okul yolunda. Hadi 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 Koş çabuk. koş hadi okula. Koş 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 okula. Hadi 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 çabuk. Hadi koş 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 okula. Hadi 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 çabuk çabuk. Koş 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 okula. Hadi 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 çabuk. Koş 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 okula. Koş koş hadi okula. Hadi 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 çabuk. Koş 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 okula. Okula. Тина, драга моја Тина, треба да се јавиш од работилница. Каде си? Еве сум тука, кај ни млади, прекрасни, талентирани биолози. Посетуваме дека во работилница ги имаме Ања, Елена, Искра, Софија, Бирка и Доган Джан. Ни доаѓаат од основно училиште, се разбира, Гоце Делчев и основно училиште Тефеју, заедно побратимени. А сега дали може да имаме апсолутна тишина, сите седнати на своите позиции и да го побараме првиот гледач за денес. 5514 445 и се надевам дека ќе имаме успешна конекција. Ајде вак свака како биолози истражувате многу да прашам, мислите ли дека ќе имаме во набрзо време гледач? Да, сигурно. Дали можеме да кажеме што е исто интересно на часовите по биологија, што е нешто најмногу ви се допаѓа? Па најмногу ни се допаѓа дека како прво и основно наставничката многу баа ни објаснува. Ќе кажеме ли која е наставничката? Ајде барем да поздравиме. Маја Саридис. Добро. Да, и тоа ни е интересно. А интересно што е кога работите побратимено, еве заедно со учениците, еве со Бирка и Доган Джан. Што е интересно? Интересно е дека кога работиме заедно, многу се сложуваме и тоа. И да, добро. Ајде да видиме како изгледаат наставата во природа, Софија. Правите ли тоа? Да, лани правевме еднаш заедно со учениците од Тефејус. Одлично. Бевме во природа и земавме тревки и ги разгледувавме. А сега да видиме дали ќе разгледаме уште една опција 5514 445. Денес верувам дека линиите нема да бидат премногу зафатени. Барем ќе успееме да имаме една успешна конекција со гледач. Прво да ве прашам дали убаво се поминувате на голем одмор? Да! Ете, ние се поминуваме одлично на голем одмор, а да видиме уште една шанса на 5514 445. Значи сама со себе се изназборев. А, не било така, сите заедно здраво да кажеме? Кој ни се јавува? Теодора. Кој? Теодора. Теодора? Да. Да, Теодора, од каде ни се јавуваш? Од Битола. Од Битола, учиме во кој училиште, Теодора? Од Битола. Од основно училиште Битола во Битола? Елпида Караманди. Елпида Караманди, одлично училиште. Дали може би вие соработувате и сте побратимени со некое друго училиште?
Теодора? Да. Да. Сега, твој омилен предмет е биологија, англиски јазик, што? Англиски. Англиски јазик, одлично, што ме така, верувам дека ти се допадна драматизацијата на вештирките или на англиски Халоуин. Ти посакуваме убав викенд и се разбира, сме ти благодарни што ни се јави. Теодора, се слушаме повторно од понеделник, се разбира, а ние продолжуваме понатаму, бидејќи Спасија веќе подготвена да ги представи цртежите на нашите денешни ликовни уметници. Така, ево нашата ликовна работилница, драги мои, овие рачиња вредно твореа. Тарарарарам! Еве доказ, така е. Што насликавме да кажеме, стани само и сврти се кон камерата. Земи го микрофонот. Добро, ајде. Јас нацртав сообраќајни знаци. Браво, ги почитуваме ли сообраќајните знаци? Да. Задолжително. Овдека што нацртавме? Ајде, сврти се кон камерата да те уловат. Ета така. Тука нацртавме крстосница. Крстосница. Со семафори. И пешаци, се разбира, се што има и автомобил на оваа крстосница. А, драги мои, ве повикувам и јас на 5514 445. Да ни се јавите, додека јас тука проверувам што се прави во нашата ликовна работилница. Вие завртете го бројот и да ве чуеме дали може вие сте внимавате на сообраќајните знаци и правила. Овдека имаме што? Ја овде нацртав една улица, има сообраќај. Само една улица или 4 улици се овдека или крстосница? 1, 2, 3, 4. Така е. И? Има сообраќај. Полицаец да го регулира сообраќајот. Задолжителен полицаец кој што го регулира сообраќајот, драги мои. Ги почитуваме сообраќајните правила, морам да те прашам и тебе? Да. Чиста петка, дај ми една петка. Така е, аплауз. А сега јас со брзина на светлината ќе скокнам и во другиот крај на студиото. Во меѓувреме се надевам дека ќе имаме гледач, драги мои. Може да станете со цртежите овдека да дојдеме? Што насликавме ние повторно нешто, бидејќи темата ни беше нели сообраќајни знаци, правила и сообраќај воопшто. Јас нацртав тука една крстосница и има полицаец што го регулира сообраќајот кога семафорите не работат. Тука се тие чичко полицајци, така? Да. Добро, телефонот зазвони, имаме некого на линија? Добар ден, кој ни се јавува? Немаме некого на линија. Добро, продолжуваме. Ние сме вредни. Имаме. Немаме. Имаме. Добар ден. Ајде сите заедно, може? Добар ден. Добар ден. Убав ден, петок, последен ден од оваа работна недела. Немој да се исклучувате, јавете ни се. Продолжуваме, но обратно мора да го свртиме овој цртеж да видиме што насликавме овде. Насликавме крстосница. Со пешаци, но немаме полицајци? Немаме, добро. Внимаваме на сообраќајните знаци и правила? Да. Значи ги почитуваме? Да. Поминуваме само кога? Кога семафорот свети? Свети зелено. Зелено. Гледач, конечно, дали имаме гледач, драги мои? Добар ден. Добар ден, добро утро. Добро утро, добар ден, за кого како? Кој ни се јавува? Абди Байрам од Скопје. Од Скопје. Како ви се дали вие внимавате да прашаме на сообраќајните знаци и правила? Да. Како ви се допаѓа нашата емисија денес? Добро ми се допаѓа, многу добар проект меѓуетничка интеграција, значи ќе биде многу добро и за сите етноси што живеат во Македонија. Пријатно, фала. Добра. Продолжуваме понатаму и ова сладко девојче наслика што? Исто така наслика крстосница, да. Полиција, како го регулира сообраќајот, семафори и сите учесници во сообраќајот. Така е, драги мои. Јас мислам дека доста зборувавме, време малку и да запееме. Ајде да растеме. Верувам дека сите ја знаете, бараме музика. Ајде. Аплауз. Како што расте во поле тревата, така во мир нека растат дечиња. Како што цути цвеќе најлично,
topol dom. Da nema vojni, da nema omrazi. Petski od džagor, da ne se zamolči. Kako što cuti, cveke najlično. Така на дете му треба топол дом. Хайде да растеме дур до звездите и да танцуваме и да пееме. Радостни с цел свет да посееме. Хайде да растеме дур до звездите. Хайде да растеме дур до звездите и да танцуваме и да пееме. Радостни с цел свет да посееме. Хайде да растеме дур до звездите. Како што расте во поле тревата, така во мир нека растат дечиња. Како што цути цвеќе најлично, така на дете му треба топол дом. Да нема војни, да нема омрази. Детскиот џагор да не се замолчи. Како што цути цвеќе најлично, така на дете му треба топол дом. Хајде да растеме дур до звездите и да танцуваме и да пееме. Радостни с цел свет да посееме. Хајде да растеме дур до звездите. Хајде да растеме дур до звездите и да танцуваме и да пееме. Радостни с цел свет да посееме. Хајде да растеме дур до звездите. Everybody in the world likes chocolate. We love it. Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy. It makes you bad. But we don't care about that. Now, come on. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody wants chocolate. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody wants chocolate. Come on. Choco, choco. Choco, choco. Everybody say it's chocolate. Choco, choco. Choco, choco. Everybody say it's chocolate. Chocolate. Choco, choco. Chocolate. Choco, choco. Chocolate. Choco, choco. Chocolate. Here we go. И веќе сме полека, на сигурно. самиот крај од ова денешно најсупер издание на Голем одмор и морам да признам дека повеќе не ми се допаѓа да сум раздвоена од Спасија. Па збратимени сме денес, Да, рековме. многу е побаво кога сме збратимени, не се караме, така? Ама од понеделник гласете за мене, ве молам. Никако за мене. Така да ви посакувам убав викенд, не заборавите редовно да си ги напишете своите домашни задачи, да повторите се она што треба да го повторите за од понеделник. А ние се разбира... Воедно и малку да одмора сега. Доста домашни, цела работна недела со домашни. Учиме и одмараме. Едно со... Ти ќе вежбаш да ме победиш.
Па ја sad те победувам, вежбај малку ти. Ке вежбам и јас, ветувам, а за крај ќе ве препуштиме на убав танц и нормално ќе ве посетиме дека за да бидеме волку прекрасни се погрижија две збратимени училишта, основно училиште Гоце Делчев и основно училиште Тефејус Скопје. Убав викенд, викаме довидување, до следно видување. Музика. Музика! Can we go thrift shopping? What? Some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, damn, that's a cold ass honky. Rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, set my gator shoes. Those are green draped in a leopard mink. Girl standing next to me. Probably should have washed this. Smells like R. Kelly sheets. But shit, it was 99 cents. I get copping it, washing it. About to go and get some compliments. Passing up on those moccasins. Someone else has been walking in by me and grungy fucking mint. I'm stunting and flossing and saving my money. And I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have his hand-me-down? Velour jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dig it. They had a broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket. Then I bought a kneeboard. Hello, my ace man, my mellow. John Wayne ain't got nothing on my fringe game. Hell no. I can take some pro wings, make them cool, sell those. The sneakerheads will be like, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a comma. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a comma. This is fucking awesome. What she know about rocking the wolf on your noggin? What she knowin' about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. Thank your granddad for donating that plaid button up shirt. Cause right now I'm up in her skirt. I'm at the Goodwill, you can find me in the I'm not stuck on searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand. I rock that motherfucker. The built-in onesie with the socks on that motherfucker. I hit the party and they stop in that motherfucker. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's $50 for a t-shirt. Limited edition, let's do some simple edition. $50 for a t-shirt, that's just some ignorant bitch. I call that getting swindled and pimped. I call that getting tricked by business. That shirt's hella dope.